Стопанствениците не се задоволни од најавените даночни реформи, доколку прогресивното даночување сепак се реализира, велат. Тоа би имало негативни последици на целиот реален сектор. Ваквиот став го подкрепува последната анкета во која учествувале 546 фирми, од кои најголем дел се од информатичкиот сектор, градежништвото и текстилната индустрија. Само 28% од нив смета дека прогресивниот данок ќе донесе позитивни ефекти, а останатите две третини очекуваат реформата лошо да влие на нивната конкурентност или пак не знаат како тоа ќе се одрази на бизнисот. За стопанствениците недоволно е тврдењето на владата дека рамниот данок треба да се напушти, бидејќи не значи праведно оданочување. 309 од анкетираните сметаат дека овој концепт треба да остане на сила бидејќи го поттикнува економскиот развој, но со тоа не се согласиле 124 компании. Импликација од напуштањето на рамниот данок има во зголемени трошоци за работниците, ке ги натера бизнисмените да регистрираат фирма во друга земја, ке има одлив на работници, но ке создаде негативна клима за сегашните потенцијалните инвеститори. Ако се реализира намерата на владата и од 1 јануари се воведе прогресивниот данок, 55% од компаниите рекле дека тоа ќе влие на зголемување на сивата економија, а 23% од нив одговориле негативно. За да се намалат негативните ефекти што според реалниот сектор ќе ги донесе прогресивниот данок, 188 од анкетираните рекле дека треба да се намали данокот на добивка, а повеќе од 200 дека тоа треба да се стори со данокот на додадена вредност и акцизите. Прагот за оданочување според 84% од компаниите треба да биде над 60.000 денари. Една четвртина од нив смета дека прагот мора да биде над 180.000 денари, но речиси сите се согласни дека треба да постојат повеќе прагови за оданочување. На прашањето дали е поприфатливо да се зголеми персоналниот данок на дивиденда наместо на плати, потврдно одговориле 43% од анкетираните.